От денес училищните клупи повторно пълни. Учениците от Средното общинско училище Мето Димитевски Брицо, како и двете общински основни училища Ванчо Прък и Свети Климент Охридски, денес го продължува второто полугодие от възпитно-образовниот процес. Според просветниот инспектор за нашето подрече Сашко Евтимов, со подобрени хигиенски услови во сите три воспитно-образовни установи, како и со веќе дистрибуираните препораки на Министерството за здравство околу заштитата од грип, наставата денес навреме започна и нормално се одвиваше во сите три училишта во градот и руралните средини. Директорите на училиштата се надеваат дека направените мерки позитивно ќе влијаат врз понатамошниот дел од воспитно-образовниот процес, што значи дека второто полугодие продолжува да се одвива со полна парија. Значи, со почетокот, согласно календарот за работа за учебната 2012-2013 година, основното училиште Ванчо Прък е Делчево, ја пречека спремно и подготвено. Исчистени се сите простори генерално во кои ќе се изведува наставата во оваа учебна година и исто така сите тоалети, односно вецинја, се исчистени со дезентал и спремни согласно препораките од Министерството за образование и наука. И почнуваме, значи, со полна парија од сега натаму. Најпрво би сакала да им посакам успешен почеток на второто полугодие на сите ученици во основното општинско училиште Свети Климент Охридски. Сакам да ви кажам дека училиштето е спремно, подготвено за почетокот на второто полугодие. Сите училници, ходници, санитарни простори се дезинфицирани. Значи, спремни сме, подготвени да го отпочнеме второто полугодие. Во однос на загревањето се грееме на нафта, значи сите училници се затоплени, ходниците исто така се топли, затоплувањето во нашето училиште продолжува на нафта. Повеќето од учениците денес со нетрапение го очекуваат првиот училишен час во второто полугодие, додека некои посакаа одморот уште малку да потрае. Подобар успех. Очекувам да постигнам повисок резултат. Повеќе на распуст. Како и да е, вкупно 1922 ученици денес ја започнаа наставата во второто полугодие, со надеж некои за подобрување на својот успех, а некои за потврдување на веќе постигнатите резултати во првото полугодие.